Субвенциите и цените не ги стимулираат земјоделците. На еден месец пред стартот на есенската сеидба, малкумина од нив ги подготвуваат нивите. Голем дел се на став дека есенва семе нема да фрлаат, зашто жетвата наместо сатисфакција и стимул им донела разочарување. Ами в година не сеам, ни едно зрно, ни еден квадрат. Значи свесно пропаѓам, свесно влегвам во дупка, губам и надеж, здравје, заработката или печалбата, тоа нема шанси да правам математика. Се во ова сметаат експертите ќе предизвика драстично намалување на површините кои есенва ќе се сеат со пченица. Земјоделците со една ваква ниска откупна цена, нерегулирана, пченицата не ја дават, ја чуват по амбарите, по магазините, што значи дека и ова есен земјоделците нема да бидат барем најголем дел подготвени да инвестират затоа што немат средства. Не е платен производот онолку колку што вреди. Сега ние од една страна владата издвојува средства да ги мотивира, да ги субвенционира оние производители на житни култури, но одма од купувачите, колку што владата вложува кај земјоделците да ги стимулира, толку они го намалуваат цената на пшениците. Единствена надеж е државата да најде начин за заштита и реална стимулација на земјоделците, смета Каров. Ова прашање треба комплексно да се решава на ниво на држава. Тоа значи дека владата мора да подготви солиден фонд на средства и при секоја жетва на овие основни култури, оризот, пшеницата, јачменот и така натаму, да изврши откуп и да ги наполни материјалните резерви. Во изминативе неколку години сведоци сме на драстичен пат и на производството и на површините кои се обработуваат. Колку за илустрација, во 2016 година биле ожнеани 306.000 тони пченица, а годинава 240.000 тони. Во однос на обработените површини во 2005 година, пченица се одгледувала на 108.000 хектари. Во 2013 површината се намалила на 82.000 хектари, а сега се насе 79.000 хектари. Се во ова Македонија, која има потенцијал сама да си ги произведе основните прехранбени производи, ја прави увозно зависна земја, што е особено неповолно, особено со почетокот на руско-украинската војна и светскиот недостиг на храна.